Инвестиравме во платите на здравствените работници. Сега лекар специјалист има помеѓу 85 и 160 илјади денари. Се инвестираше во буџетот за ретки болести од 230 на 520 милиони денари. Донесовме шест нови лекови за ретки болести. За огромен дел од тие лекови пациентите беа приморани да одат да се лекуваат во странство. Се донесоа оригинални инсулини. Луѓето примаа инсулини за шеќерна болест кои што се носеа од Турција без никаков сертификат за квалитет, се носеа на сомнителен начин. Луѓето едноставно немаа ефект од примањето на инсулините. Инвестиравме многу во вакцините, го модернизиравме календарот, имаме две нови вакцини како најсовремените европски земји. Го зголемивме опфатот со вакцинација од под 80%, во Скопје е сега над 99, а на територијата на целата држава над 95%. Ја намаливме смртноста на новороденчињата.